Производителите на јаболка од Преспански од регион го блокираа патниот правец Битола-Ресен кај Макази во знак на револт. Бараат средба со премиерот Заев и министерот за земјоделство Љупчо Николовски. Слабиот пласман на ресенското јаболко е главната причина за протестот на околу 2000 производители. Во овој момент, како што гледате, во голем број излегоа на овој мирен протест со да го искажат своето незадоволство од проблемот со пласманот на нашето јаболко. За таа цел, ние имаме обраќање и сакаме да имаме средба со премиерот, а не само средба, него и да ни се одобрат нашите конкретни барања кои ги имаме во овој момент. Доколку за 10 дена не добиеме одговор на овие наши барања, ние повторно ќе се организираме и ќе ги направиме овие мирни протести да бидат. Тие бараат продолжување до 30 јуни 2019 година на интервентната мерка од 3 денари за килограм од купено индустријско јаболко, која важеше до 21 декември минатата година. Исплатување на субвенциите за одржување по хектар за 2018 година, најдоцна до март годинава заради тековните активности на терен, исплата на штети од доцните пролетни мразови за 2016 година и дел од штетите за 2017 година. Преку 90% од овоштарите од општина Ресен не ги имат најголемиот дел од производството му стои по магазини, што значи кај сите без разлика на партии, на националност, сите околу ова сме обединети и на протести сите ќе излегуваат. Преспанските јаболкопроизводители бараат и трајно решение на пласманот со јаболката за војнина да немаат вакви состојби, креирање на политика и стратегија на подолг рок, изградба на откупно дистрибутивни центри, формирање задруги, како и банкарска гаранција за откупувачите за да не бидат излажани во штарите. Меѓу другото, тие се соочуваат и со проблеми со осигурителните компании околу проценките на штетите на терен, а имали проблеми со промената на критериумите во ИПАРТ огласот за набавка на нова механизација. За време на протестот 2 часа, односно 10 до 12 часот беше затворен патниот правец од Макази кон Претор, а кратко беше блокиран и регионалниот патен правец Битола-Ресен.